Пред некој месец во рамките на автомобилското шоу во Лос Ангелес, Кија ја представи студијата EV9 со раскошни димензии и интригантен дизајн. Планот е со минимални преправки идната година да влезе во производство. Номенклатурата вели дека потполно електричниот модел ќе биде поставен на 3,10 метри меѓуоскено растојание и должина од речиси 5 метри. Предницата на EV9 го покажува типичниот тигарски нос на Кија. Кога ќе излезе на пазарот, тој треба да биде достапен во неколку варијанти, да има опсег од околу 540 километри и во рок од 6 минути на брз полнач да ги освежи батериите за следните 100 километри. Спринтот од 0 до 100 километри на час треба да трае 5 секунди. Згора на тоа, кабината е скроена за три реда седишта со можност да се распределат на различни начини. Цела серија елементи на опрема ја нагласуваат улогата на студијата како технолошки приказ. Тука спаѓа осветлената предна маска со дигитално лице, надворешните ретровизори базирани на камера, електрично повлечените шини на покривот и големиот екран од 27 инчи во внатрешноста. На предната хауба се наоѓаат соларни келии, со кои батериите може да се полнат со бавно движење доколку во близина нема станица за полнење. Од Кија најавуваат дека серискиот модел ќе го задржи прикажаниот стил и нема значително да се разликува од студијата. Сепак панелите на вратите и воланот се приспособени на соодветните прописи и ќе имаат поконвенционален дизајн, а елементите како што се соларните келии не би требало да влезат во сериско производство.